На 18 и 19 јануари 2025 година, Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал, во координација со Одделот за специјални полициски операции, под раководство на надлежен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, по повеќемесечно криминалистичко истражување, спроведе координирана полициска акција во која е сузбиена 14 члена организирана криминална група, составена од лица од Скопје. Криминалната група подолг период вршела кривични дела од областа на недозволена трговија со дрога. Основаните сомненија се дека организаторот на криминалната група преку нејзините припадници вршел дистрибуција и улична продажба на наркотична дрога директно до корисниците. При реализацијата, постапувајќи по наредби за претреси во дом и други простории, издадени од судија на претходна постапка, извршени се претреси кај 16 лица на вкупно 21 локација на подрачје на Скопје и Гевгелија. При претресите пронајдени и одземени се поголем број предмети за кои ќе биде извршено форензичко вештачење. Меѓу пронајдените и одземени предмети се и повеќе поголеми и помали пакувања на прашкаста материја. Во текот на денешниот ден ќе биде поднесена кривична пријава против 14 лица до надлежното јавно обвинителство, а истите ќе бидат изведени пред судија на претходна постапка. Имајќи предвид дека оперативно-тактичките активности сѐ уште траат, во координација со надлежен јавен обвинител, јавноста дополнително ќе биде известена со повеќе информации.